Почитувани граѓани и представници на медиумите, ниту обуки, ниту сертификати не може да им помогнат на граѓаните кои се оставени без екзистенција благодарение на криминално-корупцијската власт на Никола Груевски. Никола Груевски преку Диме Спасов не може повеќе да ги лажи граѓаните кои се изгореа од нивните наводни ваучери и незрели популистички политики. Повеќе од една третина од наводно поддржаните 7800 фирми со ваучери од 3000 евра се веќе затворени. Тоа се 2340 затворени микрофирми. Граѓаните кои подигнале ваучери и вложиле собствени средства не може да развијат бизнис идеја поради нефункционалниот економски систем и корупцијата во државата. И не само што ги изгубиле парите, туку се на уште една мака. Избришани се и од Заводот за вработување без право да се пријават во наредните неколку години. Од друга страна, пропаднати се над 7 милиони евра пари на граѓаните на Република Македонија за така наречените ваучери на власта. Проблемот не се решава со обуки и сертификати. Проблемот е во неодговорната власт која што не создаде реално одржлив економски амбиент за да можат луѓето и фирмите да работат, туку 10 години си ги гледат само собствените бизнес интереси од кои што се збогатија до райските земји. СРСМ по промена нова власт ќе се фокусира на максимална поддршка и развој на микромалите и средни предпријатија. Нашиот концепт подразбира сериозен и искрен пристап кон новите предприемачи. За секоја одржлива бизнес идеја, која што пред се овозможува повеќе вработувања, ќе доделуваме по 10.000 евра неповратни финансиски средства, како и соодветна правна, административна и просторна поддршка заедно со менторирање во период од 1 до 2 години. Предприемачите поддршката ќе добиваат преку бизнес стартап центри во сите поголеми општини. Државната помош за малите и средни предпријатија ќе ја зголемиме на 20 до 50 милиони евра годишно, наместо сегашните 200.000 евра, со кои што оваа власт всушност покажува колку и се неважни домашните фирми. Ќе обезбедиме 22 милиони евра за активните мерки за вработување во приватниот сектор во првата година од мандатот. Ова се само дел од мерките со кои што ќе овозможиме стабилна работа за граѓаните и бизнис секторот. Власта на Никола Груевски во заминување единствено може да си додели себеси сертификат за невидената сиромаштија што ја предизвика во Република Македонија. Прочитани се Груевски со работниците и наследните регуларни избори. Граѓаните ќе им ја доделат заслужената казна.